Ова му е 49-то издание, следната година веќе го имаме јубилејното 50-то издание. Деновиве се смееме дека постароците нас и дека постариот е нашата држава. И имаме сериозна одговорност спрема луѓето кои што го правеле сите тие години пред нас и успеале да го издржат фестивалот во сите можни времиња и невремиња што се случуваат, имало и болести, војни, сешто, кризи економски, но моц секогаш имало. Така да и оваа година се обидуваме да ја зачуваме традицијата од некои вакви убави нешта што ги има оваа држава и да полека го пренесеме во следната 50-та година. Сметаме дека само така може да градиме и нова публика и да го промовираме современиот театар и да се обидеме да повторно го држиме театарот во позиција на медиум кој што итекако може да прави промени.